Ви благодарам што сте на Канал 5 во вестите во 18 часот. Ова се насловите денеска. Прогресивниот данок, чист популизам. Освен емоции и освен популизам, освен ВМРО ДПМН 2 во политиката популистичка, јас друго со ова мерка не гледам. Кој е богаташ? Среден живот. Не верувам дека може да се богати, ако само едниот работи. Власта ги очекува ВМРО ДПМН во вторник во собранието. Ке ја предомисли ли опозицијата законот за судовите? Јас колку што знам дека на трети ќе се појава. Кривичен на нова локација, со нов лик. Председателот Джолеф очекува да се смени перцепцијата. Лично сметам дека убавината доаѓа однатре, а не однадвор. Има напредок, но допрва предстојат тешки одлуки за двете страни. Што се случи вчера во Виена? Запален наплатен пункт. Камења кон полицијата. 20 повредени. Рама најави нови патарини. Што се случи вчера во Виена? Дали најтешките точки се оставени за крајот и колку тие ќе влијат за негово пролонгирање? Повеќе дознаваме од Михаела Димовска. Михаела, те вклучуваме подоцна во вестите. Дотогаш одиме со ред со редовните содржини. Почнуваме со она тема која деновиве ја вжешти јавноста. Најавата на министерот за финансии Тевдовски за воведување прогресивен данок, односно за експертите мерката е чист популизам, а за граѓаните дилема. Колкав месечен приход не прави богати? Ана Торевска имаме со деталите. Ако било која макроекономска мерка не го зголемува стандардот на сите граѓани, истата не е ефикасна. Најавата за зголемување на персоналниот данок на доход за примања над 1000 евра најде на мечка експертската јавност. Пред камерата на Канал 5, аналитичарот Витанов коментира дека прогресивното оданочување може дестимулативно да влијае врз луѓето кои заработуваат повеќе. 2% се цирка 14.000 луѓе од вкупните вработени. 400 евра додатни, бидејќи 90% од тие 2%, имаат плата до 1400 евра. Ако земе дека сите земаат 1400, што исто не е случај, средна вредност е 200, ама еве ако сите земаат 1400, 32 евра по човек додатно би се платило во таа мерка. Значи, разговараме за минимална сума, кое што ништо, ама баш ништо нема да доведе во буџетот. Актуелниот рамен данок е фероданочување за земјите во развој. Тој што заработува 200 евра, плаќа 20 евра данок. Тој што заработува 2000, плаќа данок од 200 евра, вели Витанов. Емотивно, тие што се исфрустирани, нереализирани во државата, а за жал во овие 20 години ги набројивме многу, излегува на број поради неуспешните политики, тие единствено што ќе кажат, а лалдиме, еве сега ги оданочија и богатите. Освен емоции и освен популизам, освен ВМРО ДПМН 2 во политиката популистичка, јас друго со ова мерка не гледам. И затоа апелираме пред да ја донесат да размислат. Канал 5 ги праша граѓаните дали сметаат дека тој што заработува 1000 евра е богат. Не верувам дека може да се богати, ако само едниот работи. Не. Не сте богати. Може да се живее солидно, а не да бидеш богат. Премиерот Заев најави дека одлуката за воведување прогресивен данок, кој беше дел од владината изборна програма, ќе зависи од детална анализа. Од тука, преку дебатата, одмереме границата на другата стапка која што треба да биде воведена. Филозофијата на прогресивен данок е карактеристична за развиените земји како што се скандинавските. Таму инфраструктурата е комплетирана, побогатите повеќе ја користат и затоа се повеќе оданочени. Ние државата уште канализација немаме во 90% од територијата, а воведуваме прогресивна даночна стапка. Тоа ми личи како жабата и коњот и подковицата. Мислам дека тоа е сепак од незнаење. Филозофијата на рамниот данок е намената за земјите во развој, со цел на граѓаните да им биде дадена еднаква шанса за прогрес, вели Витанов, наспроти луѓето во богатите земји, кои не се мотивираат да прогресираат. Повисоките даноци се удар по џебот на граѓаните, смета лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, според кој покачените даноци ќе бидат демотивирачки за бизнисот, ќе се стимулира црната економија, а како што вели Мицковски, цехот ќе го плати средната класа. Задолжувањата кои ги направија и со кои за само 2,5 месеци го задолжија секое семејство во Република Македонија за цели 1200 евра. Ја покачи акцизата на нафтата, но и тоа не е доволно.
и сега одлучија да удрат по граѓаните. Покачените даноци ќе бидат удар за оние кои ја носат економијата. Наместо да се стимулира плаќањето на даноци, ќе се стимулира црната економија. Средната класа која треба да го плати цехот, што владата не уме и не знае како во економијата. Тоа ќе влие демотивирачки за бизнисот, а е уште една причина многу луѓе да ја напуштат татковината. Оваа влада ветуваше општество за сите, но во реалноста го подвојува. Ветува живот, а носат сиромаштија. ВМРО, ДПМН и Мицкоски немаат кредибилитет да зборуваат за економија. Отворената дебата ќе ги даде најдобрите решенија за правичното оданочување, реагира од СДСМ. Погрешните политики на ВМРО, ДПМН е создадува нееднаквост во обштеството, неправда и социјална евазија. ВМРО, ДПМН ја урни за економијата. 11 години ги трошеше парите на граѓаните тајно и расипнички за остварување на криминалните интереси и лично богатење на неколку поединци. Додека граѓаните и државата тонеа во долгови и сиромаштија, стои во реакцијата од владеачката партија. Запален наплатен пункт, камења кон полицијата, 20 повредени, Рама најави нови патарини. Има напредок, но допрва предстојат тешки одлуки за двете страни. Каков е условниот напредок постигнат во преговорите за името и што се случи вчера во Виена? По велик ден нова средба. Во Грција се шпекулира дури и на ниво Заев Ципрас. За сега нема потврда од македонската влада. Главните пречки за решение меѓу Скопје и Атина се одредбите во Уставот на Македонија, кои се сметаат за иредентистички и името кое ќе се користи за внатрешна и надворешна употреба, пишува грчкиот вестник Катимерини по вчерашните разговори во Виена на министрите за надворешни работи Димитров и Кодзијас со посредникот Метју Нимиц. Според дипломатски извори на грчкиот вестник, за Атина би било идеално ако соседната земја го ревидира членот 49 од Уставот, во кој пишува: Републиката се грижи за положбата и правата на припадниците на македонскиот народ во соседните земји и за иселениците од Македонија, го помага нивниот културен развој и ги унапредува врските со нив. Републиката се грижи за културните, економските и социјалните права на граѓаните на Републиката во странство. По повеќе часовната средба на шефовите на македонската и грчката дипломатија, Нимиц оцени дека има напредок, но и потешкотии кои треба да се надминат. Difficult issues to resolve, but in my opinion, having had this for a long time, there's a very positive feeling. Both ministers are focused on the long-term relationship, on stability in the region, on the importance of good relations. Кодзијас истакна дека сега веќе се јасни точките околу кои страните се согласуваат и точките околу кои постојат разлики, изразувајќи оптимизам дека големиот чекор ќе биде направен на следната средба. Димитров рече дека се разговарало за целиот пакет прашања, а напредокот го оцени како условен. Можам да кажам дека направивме условен прогрес, условен напредок. Бидејќи како одиме напред, така доаѓаме и до тешките прашања. Ги имаме лоцирано главните прашања за секоја страна и се надевам дека на нашата следна средба ќе бидеме подготвени да направиме еден голем чекор. Кусо по завршувањето на средбите во Виена, грчкото МНР излезе со соопштение во кое демантира информација објавена во дел од грчките медиуми дека македонската страна се согласила на промени на уставот и министерот Димитров се огласи на Твитер, велејќи дека преговорите се во деликатна фаза и оти шпекулациите се штетни. Кодзијас и Димитров ќе се сретнат повторно веднаш по Великден, а доколку се утврди дека има простор за напредок во разговорите, не треба да се исклучи можноста и за контакти на повисоко ниво. Михаела Димовска од соседното студио на Канал 5 анализира за исходот од вчерашната средба во Виена на двајцата министри Димитров и Кодзијас со посредникот Нимиц. Михаела, добар ден и повели.
Влегува ли децендискиот спор за името во разрешница и кој е исходот од средбата Димитров-Кодзијас во Виена? Разговарам со аналитичарот Петар Арсовски. Господин Арсовски, добро не дојдовте во вестите на Канал 5. Благодарам. Кажете ни, која е вашата оценка во однос на средбата Кодзијас-Димитров и медиаторот Нимец во Виена, со оглед на тоа дека нашиот министер рече дека напредокот е условен? Што значи ова? Видете, јас мислам дека децинскиот спор влегува во некаква разрешница. Мислам дека и постои некаков оптимизам, секако постои некаква нова енергија помеѓу Скопје и Атина во тој спор. Подигањето на нивото, например, на ниво на министри за надворешни работи, вклучувањето на премиери во тој спор, ставањето на некакви условно речено точки на несогласување, дури да се на несогласување на хартија, се некаков знак дека процесот се движи кон некаква разрешница. Не сум сигурен за имагинарниот рок јуни-јули дали можеме да го постигнеме. Не ме бидејќи можно е овој процес да дојде во ситуација да жртвуваме квалитет за брзина во овој момент. И во таа смисла мислам дека треба се толку изјавата на министерот Димитров дека напредокот е условен. Точно е дека има напредок, но истовремено е точно дека најтешките точки остануваат за крајот. И ние не е невозможно последните 20% од спорот да одземат 80% од времето. Така што мислам дека во тој контекст треба се толкува таа изјава дека има напредок, двете страни добро е што појавија оптимизам и посветеност на процесот, но спорот ќе се успорува како што ќе се наблизуваат по тешките точки. Така, според дипломатски извори на грчкиот вестник Катемерини, на Атина би било идеално да се промени или ревидира членот 49 од Уставот. Што би значило ова? Членот 49 го дефинира односот на македонската држава кон незината диаспора. Таму македонската држава е обврзана да се грижи за нивното културно наследство, промоција на нивните вредности и така натаму и така. Тоа Грција го доживува како проблематично во моментот, бидејќи таа обврска доживува дека може да наруши незината внатрешна политика кон македонците кои живеат на северот на Грција. Мислам дека е тоа една од ревизиите, таа е таа линија која сакаат во уставот да се смени, но тоа не е единствената промена во уставот на која инсистира Грција. Таа инсистира името кое би било евентуално заеднички договорено да се стави во устав, затоа што тоа е според платформата на НИМИС да биде неотповиклива процедурата за заштита на тој меѓународен договор или билатерален договор помеѓу Македонија и Грција. Така што вие еднаш кога ќе го отворите прашањето за уставот, има повеќе работи кои таму Грција ги бара. Прашање е дали ние во овој момент сме подготвени за тоа да разговараме и дали за тоа евентуално би добиле некаков реципроцитет од Грција како во смисла на отстапки. Така, што значат разногласијата на дел од грчките медиуми дека Македонија се согласила со промена на уставот? Видете, целата јавност и во Македонија и во Грција е во една шизоферна ситуација околу овој спор. Еден ден сме во еуфорија, наредниот ден сме во депресија. Зависи од тоа овој спор како да има натална карта. Така што еден ден звездите ќе им се погодат, еден ден звездите нема да им се погодат. Во таа смисла, мислам дека не треба здраво за готово да се взимаат реакциите на медиумите, спекулациите на медиумите или спекулациите на јавноста. Мислам дека треба се држиме за официјалните податоци во овој момент. И во таа насока ја толкувам изјавата на Димитров дека евентуалните медиумски спекулации во моментот можат само да го искомплицираат спорот, бидејќи едната и другата страна потоа мора да се грижат за домашната јавност наместо за спорот. Така, ви благодарам за разговорот. Тоа беше разговорот околу спорот со името со аналитичарот Петар Асовски. Михела, ви благодарам и на двајцата за оваа анализа по вчерашната средба во Виена. А на истекот од деветтиот месец, денеска владата ги заокружува реформите од планот 369. Најголем дел од активностите за кои беше надлежна владата се исполнети, стои во владиното соопштение. Останува само уште да заврши собраниската постапка на последните предлози за измени и дополнување на неколку законски решенија, што се очекува да се заокружи до средината на предстојниот месец, велат од владата. Клучните реформски приоритети се однесуваат на обезбедувањето услови за функционален демократски парламент, на реформите во правосудството, медиумите, администрацијата и безбедносните служби, на борбата против организираниот криминал и корупцијата, на промените за обезбедување фери демократски избори според препораките на ОПСЕ од ИХР, како и на кохабитацијата со председателот на државата. Во следниот период, веднаш по усвојувањето на последните предложени законски решенија во собранието, владата ќе направи сумирање на резултатите од овој процес, зашто јавноста ќе биде и детално запозната.
Владиниот план 369 доживеа дебакал. СДСМ нема капацитет да ги спроведе реформите за кои презеде обврска. Затоа на овој начин во сабота преку соопштение, кое нема ниту еден конкретен податок, објавуваат дека поминале 9 месеци и наводно го заокружиле планот, сметаат од ВМРО-ДПМН. Да беше така, барем еден функционер ке се појавеше и ќе објаснеше точка по точка што се било реализирано. СДСМ организираше спектакли кога ја чистеа владината гаража или пак кога промовираа поместување на автобуска постојка. А сега ги нема да се појават за реформи кои се суштински за државата, соопшти од партијата. Заменик министерот за правда Оливер Ристовски очекува опозицијата да биде присутна на собраниската седница во вторник, на која ќе се разгледува законот за судовите, за чие донесување е необходно и двотретинско мнозинство. Прашан кога очекува да биде назначен новиот министер за правда, Ристовски рече дека тоа зависи од разговорите кои се водат за проширување на парламентарното мнозинство. Сега сме во понеделник на комисија законодавно-правна и во вторник на пленарна седница во прво читање. Јас колку што знам дека на трети ќе се појават во собрание токму за овие закони, пошто е двотретински закон за судови, секако мора да бидат внатре, а тој е усогласен со нив. Дали вие целите како заменик на првото место во правна? Не, тоа ќе одлучи владата, меѓутоа не. САД се горди што Македонија се приклучи на заедничката американско-европска акција против Русија за неодговорното однесување, велат за МИА од американскиот State Department. На прашање на дописникот на МИА дали сојузниците како САД, Германија, Франција или Велика Британија и гарантираат на Македонија одбрана од секоја можна идна уцена или закана од страна на Русија во однос на членството на Македонија во НАТО, од State Departmentот посочуваат дека САД нема да шпекулираат во однос на идните акции на сојузниците. Руските дипломати кои Вашингтон ги прогласи за непожелни денеска ги напуштаат Соединетите држави и ќе се вратат во Москва, изјави рускиот амбасадор во Вашингтон Анатолий Антонов. Тој додаде дека од САД ќе заминат вкупно 171 човек, а руската влада обезбедила два авиона за евакуација. НАТО и Русија може да ја продолжат соработката на претходното ниво кога Москва ќе почне да действува во согласност со меѓународното право, рече председателот на Војниот комитет на НАТО, генералот Петр Павел. Кривичен на нова локација, со нов лик. Председателот Джолеф очекува да се смени перцепцијата. Лично сметам дека убавината доаѓа однатре, а не од надвор. Македонците преферираат повеќе да имаат пари во џеп, отколку да купуваат со картички. Од речиси 2 милиона активни платежни картички, 70% се користат за подигнување готовина, а најмалку за онлайн шопинг. Надлежните велат, сиромаштијата е причината за ваквата слика. Греѓаните ретко плаќаат со картички, велат посигурно им било да платат во кеш. Иако во земјава има нешто помалку од 2 милиони издадени платежни картички, греѓаните не ги користат често. Најмногу се користат за подигнување готовина, а најмалку за онлайн трансакции. Само исклучиво во кеш. Не користам. Можда е тоа што немам навика, претежно јас ако плаќам со картичка, авионски билет, друго не сум плаќал до сега со картичка. Не, мислам со тоа немам ништо. Само за автобуска карта. Не користите такви карти? Не. Зошто? Боле кеш. По паметно е кеш да имаш него да земеш на картичка, не знам. Така поише ми одговора. Министерот Манчевски не делава проблемот во слабото користење на картичките го виде во сиромаштијата на народот. Имам само една теорија зошто не ги користиме картиците, имаме многу картици, ама празни се, во минус, така да тоа е можеби причината зошто не ги користат толку нашите граѓани картичките. Според Народната банка, 67% од граѓаните платежните картички ги користат за подигнување готовина од банкомат, а само 29% пазарат со неа. Македонците немаат пракса ниту сметките да ги плаќаат преку интернет. Со картичките, онлайн најмногу купуваат играчки, облека и електроника.
Манчевски сам се фати во лага дека бројот на вработените е далеку поразличен од предпоставките на СДСМ кога беа во опозиција. СДСМ тогаш тврдеа дека бројот на вработените во администрацијата е 180.000. За сега, кога се на власт, да тврдат дека се 128.722 вработени. Реагира од опозицијската ВМРО ДПМН. Свесно е испуштена годишната флуктуација, за да не се види колкав е бројот на вработените за овие 6 месеци, колку што СДСМ е на власт. Со едноставни пресметки може да се утврди дека СДСМ има вработено 13.000 лица, стои во партиското сообщение. Владата со новиот закон за администрација грубо го сруши мерит системот кој што беше воспоставен од предходната влада. Хаосот кој се создава е со намера да се вработат така наречените шарени револуционери, а притоа се уништува целиот систем во државата, се наведува во сообщението на ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН со години го криеше бројот на вработените во администрацијата, реагира од СДСМ. За разлика од владењето на ВМРО ДПМН, кога бројот на лицата вработени во државната и јавната администрација се криеше од јавноста, владата предводена од СДСМ за прв пат јавно го објави вкупниот број на лицата вработени во администрацијата. Покрај тоа, објавен е и бројот на вработените лица во акционерски друштва во државна собственост и бројот на лицата вработени преко агенциите за времени вработувања. Токму времените вработувања со години беа злоупотребувани и користени за масовно вработување партиски кадри од страна на ВМРО ДПМН и партизација на администрацијата, се навидува во реакцијата од СДСМ. По 8 години изградба, кривичниот суд од денеска на нова локација и со нов лик. Председателот Иван Джолев со новата местоположба смета дека ќе биде променета и перцепцијата за кривичниот суд, односно граѓаните да го препознаваат како гарант за правдата и правичноста. Игор Стефановски беше на свеченото пуштање во потреба на новиот објект. Нов почеток за кривичниот суд. Денот на правосудството беше искористен да се отвори новата зграда на Скопска единица. Председателот на судот Иван Джолев свечено изјави дека сега ќе се задоволат сите потреби на судот за водење на постапките. До судиите администрацијата на основен еден со порака да ја сменат перцепцијата на граѓаните и на јавноста за судот. Вели убавината ќе се крира одвнатре. Зградата која надворешно беше завршена уште во 2013 година, разни луѓе различно ја доживуваа. На некој надворешно им се допаѓаше, други ја критикуваа. Кога сме веќе кај убавината, за да бидам подобро сватен, новата зграда на кривичниот суд ќе ја споредам со човекот. Лично сметам дека убавината доаѓа однатре, а не однадвор. Има 25 судници, две средни и една голема сала каде ќе се судат предметите од организиран криминал и корупција. Повеќе од 100 канцеларии, подземна гаража, камери и компјутери, посебни простори за адвокатите и за обвинителите. Тука ќе се судат и прекршочните предмети. Сепак, нашата камера не забележа табла за да укаже дека ова е новата зграда на Кривичен. Ова е најголемата сала во Кривичен. Тука во понеделник е предвидено да почне предметот Титаник на специјалното јавно обвинителство. Нова страна ќе седне петчлени од судски совет предводен од Осман Шабани. Од другата страна пак на обвинителна клупа предвидено е да седнат 21 лица, поранешни раководители меѓу кои на ВМРО ДПМ обвинети за изборни нерегуларности. Во мај пред 8 години тогашниот премиер Никола Груевски постави камен темелник. Тогашниот министер за правда Михајло Маневски најави дека судот ќе биде готов за 18 месеци, но се отвори дури денеска со доцнење од 6 години и 4 месеци. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарски, директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов денеска извршија увид во градежните активности на автопатската делница Неготино-Демиркапија. Со оваа автопатска делница Неготино-Демиркапија комплетно ќе се заврши коридорот 10. Бидејќи изминатиот период беа комплетно реконструирани и двата правци од Куманово-Миладиновце, а коловозната лента беше и комплетно санирана во делот кај Велесградско. Наредниот месец ќе биде пуштен во употреба автопатот Демиркапија Смоквица. Вредноста на овој проект е од 5 милиони евра. Како што не информираше надзорот, при крај се завршуваат работите од десната лента, така да во наредниот период очекуваме од другата страна на коловозната лента да биде градежната компанија да ја префрли градежната опрема, се со цел да се отпочни од тој дел на работата.
Со ова, со комплетирањето на оваа автопатска делница, Неготино-Демиркапија и обратно Демиркапија-Неготино, комплетно ќе се заврши автопатската делница од коридорот 10. Се работи за траса долга 17 километри, значи од двете страни имате по 8,5 километри, но овде не се работи само за реконструкција и за гревење асфалт, ова е комплетна реставрација до тампон што можете да видите, бидејќи сите што се возеле на овој дел од автопатот знаат колку по нашки народно кажано има румби-тумби, но ние се заземавме ова да се исправи и ќе се исправи, посебно десната страна ни оди во приоритет. Добриот наставник е како свеќа, се троши самиот себе за да го осветли патот на другите. Ова е паролата со која револтирани граѓани на скопската населба Чаир протестираа пред општинската зграда поради, како што велат, непродолжените договори за работа на две воспитувачки од градинката. Со петиција до Министерството, општината и градинките апелираат да се дадат согласности за да се вратат негователките на работа, бидејќи не е возможно 36 дечиња да останат само со една воспитувачка. Од понеделник најавуваат и помасовен протест заедно со дечињата. Нивниот работен однос да биде продолжен на неопределено работно време. Ние, родителите, се обративме до директорката Наташа и доставивме петиција од нас, родителите. Се упативме и до градоначалникот на Општина Чаир и до Министерството за труд и социјална политика. До понеделник, ако не се превземе ништо, значи ние помасовно ќе се вклучиме сите дечиња што се сабајле во 8 часот и ги донесеме тука, па нека пробаат они да ги чуваат 36 деца во една група со една воспитувачка, да видиме како ќе биде. Македонија има стотина заштитени подрачја. Во делот природните и културните вредности за рехабилитација искористени се пари од UNDP и од Европската Унија. За жал, еден дел се само на хартија, а останатите се под континуиран вандализам. Македонија има 86 заштитени подрачја. Дел се национални паркови, дел природни редкости, а поголем дел му припаѓаат на светските и национални културни богатства. Но за жал сите тие се само на хартија. Според високите представници од Европската Унија и Обединетите нации, наспроти континуираните вложувања за нивно уредување и разубавување пред се со пари на УНДП и Европската Унија, во Македонија тие постојано се уништуваат. Со подметнати пожари во националните паркови, со кршење на канделабрите за осветлување на пешачките патеки, корпи за отпадоци, на патоказите и на видиковците, и со купишта пластичен отпад. Урбаната мафија пак е приказна сама за себе. Поради тоа, необходно итно институциите и невладиниот сектор да превземат сериозни мерки за едукација на населението кое гравитира кон овие природни и културни вредности. Кога зборуваме за заштитен предел или за заштитена локација, луѓето мислат дека тоа значи изградба на ограда околу таа локација и да не се дозволи пристап на самите луѓе и сето тоа да се одржува на еден изолиран начин од самите луѓе. Меѓутоа, нашиот пристап е другчи, затоа што ние подразбираме под заштита на природата, под заштита на заштитените, значи објекти, да може да се соработи со локалното население, да не се уништи природата, туку да се сочува природата. За нови или возобновување на веќе уништените сегменти во делот природните и културните вредности на овие подрачја се прифатени и поотделно одобрени 17 грантови од 50 до 100.000 евра, а за 8 од споменатите 86 заштитени подрачја нови проекти тешки од 200 до 400.000 евра. Има за Пелистер, Галичица и Маврово, за Дојранското, Охридското и Преспанското езеро, за природниот резерват Јасен, во кој безмалку секој лето има пожари, и кањонот Матка, кој плени со својата убавина, а за имот водат Битка, МПЦ и Планинарско-спелошкиот сојуз на Македонија.
Голем број демонстранти од Албанија излегоа на протести против поскапувањето на патарините, а во градот Кукеш дури беше запалена и наплатна рампа во знак на огромно незадоволство од донесената одлука. Полицијата вложи големи напори да ги контролира протестите, а демонстрантите тврдат дека биле и непотребно нападнати и удирани со палки од страна на полицајците, иако најавиле дека протестот ќе биде мирен. Владата на Албанија, предводена од Еди Рама, нема намера да ја повлече одлуката за поскапи патарини на државните патишта и патем најави нови. Локалното население оценува дека патарината од 5 до 25 евра за еден правец, во зависност од големината на возилото, е преголема. По воведувањето на патарината, остри реакции имаше и од Косово, како од бизнисот, така и од косовските власти. И тие оценуваат дека тоа е превисока патарина, која во двата правци за товарните возила изнесува од 10 до околу 50 евра. Двајца вработени во српската влада се заразени од мали сипаници. Покрај тоа организирано е тестирање и на сите министри и службеници, јавуваат српските медиуми. Со морбили се заразени еден припадник на обезбедувањето и една хигиеничарка. А доколку се покаже дека некој од вработените нема доволен број антитела, ќе биде и вакциниран. Според последните информации на Институтот за јавно здравје Милан Јовановиќ Батут, од октомври 2017 година во Србија се регистрирани 4292 случаи на морбили. Од компликации предизвикани од морбилите починале 12 луѓе, а последна жртва бил маж од Тутин. И овие вести ги финишираме со честитката по повод католичкиот Великден. Празнувањето на Христовото воскресение да ја обнови нашата вера во достоинството на вистинскиот човек, човекот во неговата целина. И на сите вам ви посакувам патување во животот што не завршува во бездна, туку во новата реалност на вечниот живот. Бископот Скопски и апостолски екзарх во Македонија Киро Стојанов по повод празникот Христовото воскресение Великден, што во недела го слават граѓаните со католичка вероисповед, денес купати великденска честитка. Великден е празник на обнова на верата, и тоа верата во добриот Бог и среќниот човек. Верата не не оддалечува, туку не доближува до човекот кој е повикан на живот во целина, исполнен со среќа и блаженство. Деновите на великденското празнување за сите, а особено за нас верниците, се денови на будење на одговорноста да станеме активни учесници во сите подрачја и да настојуваме секој човек уште тука да чекори по патот на животот достоен за човекот. Ви благодарам што не следавте. Имајте пријатна вечер со Канал 5 и се гледаме во вечерното издание во 22 часот.